литовската публика со вистинско одушевување го проследи осмото издание на фестивалот Музика од светот, кој викендов се одржа во Битола. Големо внимание предизвика настапот на португалската дива Тереза Салгуеро, која со песните посветени на морето, сонцето, но и обработувањето на теми како актуелната бегалска криза, и со нејзиниот глас создаде вистинска магија и одлична синергија со присутната публика. Секако не изостана ниту песните на групата Madre Deus, кои публиката ги проследи со посебно воодушевување, а крајот на секоја песна беше поздравен со големи овации. Тоа го истакна и Салгуеро, која посочи дека токму тие песни се огромен дел од нејзиниот живот, но и дека целосно одсликуваат нејзината индивидуалност. Пеачката на култната група Madre Deus, која годинава прославува 30 години музичка кариера, соработувала со светски познати имиња како композиторот Збигњев Прајснер и Хозе Карерас, во свој стил ги донесе португалските звуци во Битола, а публиката тактираше во ритемот на фадото. Салгуеро истакна дека Битола ја имаше посебната чест нејзиниот нов албум насловен Хоризонто да биде за прв пат промовиран надвор од границите на Португалија токму тука.